Алтернативните како и адреналинските спортови фокус за зимската туристичка сезона, туристо-археолошки и планинарски водичи, промоција на музеи, искачување на планински врвови, изградба на зиплајна на три локации во Крушево, Маврово и Демиркапија. Ова се дел од проектите кои агенцијата за поддршка и промоција на туризмот ги планира за предстојната сезона. Патувањата ќе бидат кратки во кругот на своето семејство, исто така во мала група на луѓе, и ќе се бараат зелени дестинации, дестинации кои што се во националните паркови, ќе се развива повеќе и ќе се бара руралниот туризам, еногастротурите и се она што се вели прошетка во природи и активен туризам. Ваучерите за туризам го помогнале секторот, но искористеноста е многу мала. Од околу 110.000 граѓани кои ги добија, само 43.000 отишле на одмор на државна сметка. Според Јаневски, за поголема искористеност, рокот на важност треба да се пролонгира, а тој начин на помош да продолжи во 2021 година. Од надлежните побара да изготват протоколи за отворање на ски центрите. Ваучерите треба да продолжат за 2021 година, а исто така сметам дека околу 50 и неколку илјади ваучери кои што не се искористени, треба да им биде продолжен нивниот рок доколку е можно, за бидејќи во овој момент нашите ски центри не се затворени, а тие можат да се користат некаде до средината на декември месец. Поради можноста за патување без PCR тестови во некои земји од соседството, Јаневски очекува поголем наплив на странски туристи за предстојните новогодишни и божикни празници. Очекува многу скоро и туристичките агенции да почнат со понуда како за дома, така и за во соседството.